Охридскиот рамковен договор беше првиот престојниот референдум и последниот чекор за заокружување на иднината на Македонија. Беше порачано на панелот патот до Брисел преку Охрид, одражан по повод 17 години од подпишувањето на рамковниот договор. Премиерот Заев е убеден дека граѓаните на 30 септември ќе одберат европска иднина. Уште еднаш нагласи, оти со договорот за името се зачувува македонскиот идентитет, јазикот и државјанството. За лидерот на ВМРО ДПМН е Мицкоски, пак договорот со Грција го загрозува институционалниот идентитет, кој, како што рече, е столбот на идентитетот на една држава и народ. Ставот за референдум од партијата ќе го обелодени по внатрепартиските консултации. Договорот го заштитува македонскиот идентитет. Македонскиот идентитет, според членот 7 од договорот, ги отсликува нашата територија, нашиот јазик и нашиот народ со своја историја, своја култура и со своје наследство. Со договорот, нашето државјанство е потврдено како македонско. Официјалниот јазик на нашата држава е заштитен како македонски јазик, без фусноти или додавки. Македонската иднина е загарантирана. Гледаме дека владата со укупната своја кампања доведе на тоа дека го зачувала така наречениот идентитет. Еве едно прашање и до владата, и до сите оние кои што стојат за таа теза дека зачува тој идентитет. Како е зачува идентитетот, кога е институционалниот идентитет ке се изгуби? Првиот човек на Дуи Ахмети повика на сплотеност на политичарите и граѓаните во овие, како што рече, одлучувачки моменти. Порачувајќи оти членството во НАТО е придобивка за секој граѓанин и ќе донесе напредок, стабилност и мир за целиот регион. Овие се навистина одлучувачки моменти за нас, како луѓе кои се занимаваат со политика, но и за граѓаните на Република Македонија. Со оваа победа, победува, односно добива мирот, победува стабилитетот, стабилноста, победува, односно добива и граѓанинот. Повик до граѓаните да кажат да на референдумот беше упатен од специјалната гостинка на панелот, екс-замениќката на помошниот секретар за одбрана на САД Фаракаш. Според неа, неуспешен референдум ќе значи крај на владењето на правото, а најверојатно и на мирот. Не правете грешка, референдумот мора да победи со демократска одлука. Доколку биде неуспешен референдумот, тоа ќе биде неуспех и за владењето на правото и за демократијата, веројатно и за мирот. Ќе значи крај на мирот. Македонија кажа не на митото и манипулацијата која доаѓа страна на Русија. Со подпишувањето на Охридскиот договор пред 17 години се стави крај на конфликтот во 2001. Подписниците на договорот не присуствуваа на одбележувањето, а го немаше и вице-премиерот за спроведување на рамковниот договор Хазби Лика, за кој Османи рече дека самиот ќе треба да одговори зошто не дошол на одбележувањето.